сигурно. Но за многу деца тоа е украдено. Наместо топлина, тие чувствуваат ладна рака, што ги озема од нивниот свет на играчки и соништа. Додека мечето пак е на подот, пак е нивната безгрешност. Секој дете сонува некој да му не подари раката, да му даде сигурност и љубов. Но овие деца се одбиени, заборавени. Нивните солзи се претвараат во реки низ асфалтот на нивните градови. Дядници минуваат покрај нив, а нив не ги гледа. Во овие очи се чита цел свет на болка. Дете што наместо во игра расте во таља. Лулката, направена од парче кебе и јажиња, единственото негово прибежиште. Сузите течат, а малите рачиња се обидуваат да ја избришат таа болка, но таа е преголема за толку мало срце. Во овие сиромашни населби, без струја, без вода, без достоинство, растат деца чии соништа се задушени уште и пред да се родат. Овде сиромаштијата не е избор, туку судбина, што се пренесува од генерација во генерација. На крстосниците на нашите градови секојдневно стојат мајки со своите деца. Наместо прегледка и сигурност, тие им нудат глад и неизвестност. Со очи полни надеж, молат за неколку денари, но за тие погледи се крие молба за живот, за иднина, за право на достоинство. Малите рази, што треба да цртат и да пишуваат, денес држат сунгер. На секој семафор, со брзи движења тие бришат петрогрански стакла, надевајќи се дека возачот ќе им остави нека паричка. За нас ова е миг што и чезнува со зеленото светло. За неја тоа е секојдневие. Секој црвен семафор е борба за денешниот хлеб, а секој миг е украдено парче детство. И ние со паричка, дадена од вина или навика, мислиме дека сме им помогнале, но во суштина само ја продолжуваме ова мака. А за тие мали очи се крие молба за нешто многу повеќе, молба за љубов, за сигурност, за вистинско детство. На студените улици, лесно облечени, децата со измрдати нозе талкаат по асфалтот. Разговарат со возачот, се смеат, како да ја гријат болката за игра. За тие насмевки нема топлина, нема дом, само борба со студот и гладот. Во нивните очи стои нетешката вистина. Тие не знаат што значи сигурност. Секој црвен семафор за некој надеж. На тротоарот со сунге во рака, чека да застане некој возило, се надева на ситна паричка доволна за денешниот хлеб. Со тие пари трча во потамница. Денес барем ќе има нешто на трапезата. Но дома го чека колиба. Не дом, туку студено прибежиште од картон и ламарина. Домебето што плаче, седно на земја. Пред него чиниете со ободена каша, крши леп, натопува и јаде. Тоа е неговата вечера. Погледот во огледалото е разговор со самиот себе. Очите полни со прашања. Зошто јас? Зошто вака? Одговор нема. Легнал под едно ќебе, очите во крупен кадар зборуваат повеќе од 1000 зборови. Барат љубов, сигурност и надеж.
И тогаш во неговиот сон светот е поинаков. Мајка го гушка со насмевка и љубов. Деца трчат, се возат во мали мотори со родители што ги чуваат и ги штитат. Свет каде што детството игра и сигурност. Светот што секој дете го заслужува. Во сиромашните квартови, детството завршува рано. Малолетни девојчиња стануваат мајки на своите помали браќи и сестри, а неите тирки погледи зборуваат повеќе од зборови за уморот, за украденото детство. На улицата момчињата приоѓаат кон возилата со поглед што моли за милост. Нивната секојдневна игра е просење. Нивниот семафор е судбина. Сликата се повторува. Деца чукаат на прозори, додека возачите враќа со пцовки, со рамнодушност, а тие деца остануваат таму, не по избор, туку по присила. За нив често стои нечија сенка, нечија корист. Овие деца не имаат иднина ако останат на улица. Без училиште, без книга, тие се осудени да останат заробени во истиот круг. Круг на сиромаштија, круг на експлоатација. Денес тие, утре новите деца. Ова не е нивна вина. Ова е вина на системот што ги заборавил. Вина на општеството што молчи и ја прифаќа нивната болка како дел од секојдневието. Сиромаштијата е коренот на нивната судбина. Овие деца немаат обрека со која ќе се стоплат, немаат сапуни и вода за хигиена, немаат кревет, немаат бајка през пиење. Се она што за нас е секојдневие, за нив е недостижен сон. Кога гладот е посилен од срамот, децата барат храна таму каде што ние фрламе остатоци. Котелевите стануваат нетрпези. Во рацете наместо играчки држат искинати алишта и суво парче леп, а ние гинуваме покрај нив, спротивни на другата страна, како ова да не е наш проблем. Во училиштите дворови, смејата и играта се символ на детството. Таму децата трчаат, учат, сонуваат, растат. Но зад одградата стои друго дете, кое само гледа. За него училиштето е недостижен свет. Без образование, нивната иднина е однапред запишена. Истата мака, истиот круг, иста судбина. А образованието е единствениот клуч што може да го скрши овој синџир. Секоја приказна може да има поинаков крај. По толпата и до девојче конечно стигна до своите родители. Во нивната прегледка повторно наоѓа сигурност, љубов и дом. Околу нив стојат луѓе, символ на заедницата што треба да штити, а не да заборава. Затоа што секој дете има право на детство, право на образование, право на топол дом, право на љубов.